Општина Кочани и годинава финансиски ќе даде поддршка на авторски дела од научно-истражувачка работа и од уметничка литература. Тоа беше повод деновиве да биде објавен јавен конкурс за пријавување на заинтересираните кандидати. Целта на конкурсот е обезбедување на поддршка за печатење на наведените видови на трудови. Во јавна и транспарентна постапка би се овозможила поддршка на авторите на избраните дела за остварување на нивната крајна цел, делото да се реализира во печатено издание, со што ќе се создадат услови за локална и меѓународна промоција на изданието, неговиот автор и општината. Покрај општите, како посебни критериуми се предвидени и предност ќе имаат значајни уметнички и научно-истражувачки дела, жанрови кои се поретко застапени во литературата на кочанските автори, монографии, дела на млади кочански и роднокрајни автори до 25 години, како и родовата и генерациската различност на авторите. Стручна комисија, формирана од градоначалникот, ќе ги разгледува поднесените пријави, по што донесените одлуки јавно ќе бидат објавени. Право на учество имаат сите заинтересирани автори на наведените видови дела, кои се жители на општината или поединци кои се родени и живееле во Кочани. Рокот за пријавување на јавниот конкурс е до 10 јули, а заинтересираните автори својата пријава можат да ја поднесат во едношалтерската канцеларија на општина Кочани со назнака „Јавен конкурс за финансиска поддршка на литературни дела од роднокрајни автори“.